Секторот за внатрешни работи Струмица, преку Одсекот за превенција, во координација со Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај, превзема бројни мерки и активности, превентивни и репресивни акциски контроли кон сите учесници на сообраќајот, а посебен акцент става кон контролата на учесниците во сообраќајот кои управуваат мопеди. Значи, возачите кои управуваат мопеди во сообраќајот на пат. А тоа, и тоа е возраста негде од 14 до 18 години. Лицата кои управуваат мопеди во сообраќај на пат од 14 до 18 години. Моментално, еве и сега овде се спроведува една таква акциска контрола од страна на полициските службеници за безбедност во патниот сообраќај. Во превентивните проектни активности ја издвојуваме проектната активност „Паметната глава кацигата ја чува“, која има за цел да ја подигне свеста на учесниците во сообраќајот кои управуваат со мопедите за користење на заштитен шлем, односно кацига. И тоа посебно на учесниците во сообраќајот на возраст од тие 14 до 18 години. И проектната активност „Поголема безбедност на возачите на мопеди“ преку организирање на полагање на возачки испит од таа национална категорија М, во која истите спаѓаат, се со цел подигање на свеста кај учесниците во сообраќајот дека истите смеат да управуваат со тие мопеди во сообраќај на пат, само доколку се имаат стекнато со право за управување со мопед. Преку со спроведувањето на овие проектни активности, што ги споменавме претходно, цениме дека постигнуваме очекувани резултати во тековната година, во однос на зголемено почитување на правилата и прописите во сообраќајот од самите учесници, возачи на мопедите, како и задолжителното користење на заштитниот шлем, кацигата, во моментот кога управуваат со самиот мопед. А исто така и во досегашните наши евиденции, значително е намален бројот на самите сообраќајни незгоди во кои учествуваат и тие учесници во сообраќајот, мопедите и возачите на мопеди. Во репресивниот дел, кон овие учесници во сообраќајот, во Законот за безбедност на патниот сообраќај предвидени се глоби, и тоа за неносење на заштитниот шлем, кацигата, од 35 евра на самиот возач, а доколку истиот не е стекнат со право на управување со моторно возило тој вид на категорија, под национална категорија М, казната е од 200 евра. Оваа прилика сега ја користам да дадам еден апел кон родителите на самите учесници во сообраќајот кои управуваат со овие мопеди, да и они се вклучат во таа активност за подигање на свеста кај нивните деца кои возат, учествуваат во сообраќај на пат и возат мопеди, за задолжително носење на заштитен шлем и за полагање на возачкиот испит, за да можат самите да се стекнат со, да ги научат правилата и прописите и да ги почитуваат кога учествуваат во самиот сообраќај на патот.